Иако што доликува на основоположник на еден сегмент за третата генерација на единствениот Хајабуса, направени се темелни измени во технички аспект. Концептот на рафиниран звер е задржан со неопходни дизајнерски зачини. Прво што паѓа во око се лед светлата кои го истакнуваат карактерот, додека аеродинамичната силуета е потпис на препознавање. Пред да се дефинира изгледот, земени во предвид беа шесцилиндерски, како и мотор со турбо полнеч, но заклучено е дека постоечкиот четирицилиндерски со зафатнина од 1340 кубни сантиметри и 190 коњи е најдобар избор. Освежен е со полесни клипови и брегаста оска, па сега има култивирано однесување и линеарни забрзувања во режими на средни вртежи. Под будното око на електрониката се одвиваат сите процеси, особено оние поврзани со динамиката на возењето. Максималната брзина е електронски ограничена на 299 километри на час, додека возните својства преку неколку понудени подесувања се прилагодени за секојдневна употреба во сообраќај или на тркачка патека. Веќе од следниот месец Хајабуса ќе влезе во понудата на Сузуки со ориентациона цена пониска од 20.000 евра за повеќето пазари на Европската Унија.